Жителите на општина Зрновци ги знаат резултатите што во изминативе 4 години ги постигна нивниот градоначалник Блаже Станков. Километрите асфалтирани улици, решавањето на водоводната мрежа во Зрновци и останатите населени места, инвестиции во образованието, започната спортска сала, се само дел од проектите што ги реализираше Станков, истакна на почетокот од своето обраќање Панче Кралев, актуелен министер за образование и наука. Ние ветивме проекти кои ќе ја модернизираат Македонија, проекти кои ќе ја модернизираат и општина Зрновци, во сите полиња каде што децении наназад ништо немало инвестирано и макотрпно работевме тоа да го реализираме. Бидејќи за нас вреди дадениот збор, за нас е дел од приоритетите во проектите остануваат и понатаму изградба и реконструкција на автопати, регионални и локални патишта, да ја задржиме визната либерализација, да продолжиме со легализација на диво изградените објекти, да продолжиме со проектите поврзани со откуп на дворно земјиште, кредитни линии за самовработување, намалување и понатаму на партиципацијата што ја плаќаат студентите на факултетите. Да продолжиме со концептот на дисперзирани студии кои на секој студент во Република Македонија му овозможуваат подостапно образование. Да ги зголемиме паричните средства за ученичките и студентските стипендии. Да се биде градоначалник на општина Зрновци е огромна чест, задоволство, но и предизвик, обврска да се направи побрзо, повеќе и подобро. Вака го започна своето обраќање пред присутните кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ Блаже Станков, образложувајќи ја програмата со која настапува на локалните избори. Новата изборна програма за периодот 2013-2017 година се базира на стратешките цели на општината, кои се во насока на развој и просперитет. Намалувајќи и решавајќи ги трајните, вашите и наши долгогодишни проблеми, ќе дадеме заеднички придонес да биде општината подобро и поубаво место за живеење. Да продолжиме да чекориме по патот на успехот и да постигнеме нови достигнувања за нас и нашите семејства, за нашата општина, за нашата држава Република Македонија. Со вашата поддршка оваа програма ќе стане реалност. Станков од присутните ја побара довербата за уште еден мандат, уверувајќи ги дека ќе продолжат активностите за поубава и просперитетна општина Зрновци.